Абе, дајте да направиме една комисија за култура у градот да постое. Едно. Второ, дајте по Домо на културата да организираме еден забавен оркестар. Доста само со народна. Да. Сите народно се исцивилизираа, одеа веќе на каква музика или се враќаат на етно музика. Е, така. Да напреднуваме. Ето така, да. Нема се Осагово да биде у подсојуз, да биде у трета лига, у втора лига, нека иде у прва. Така е, нели, да одеме напред. А што ќе направиме? Викам, што ќе направиме? Ќе направиме една програма. Да. И кога се дели ребалансот на општината, нека се одвои некој динар за културата. Што значи дека има една музичка забавна група. У таа група ќе се постое, како што се обичаено, две гитари, клавиатури, тапани, дувач еден, двајца, армоника ќе си има, тоа е. Да. Било каква манифестација, било што да се прави, сакаш некој пејач да поканеш, ќе го поканеш оркестар на Домот на културата. Они ќе свират, кои се тие? Ние пензионерите, како може у Штип да постое, викам?